да го видиме Сајковски заедно со Миле Левков како промовира приватна донација. Сакам да порачам до граѓаните на Кочани дека ВМРО-ДПМНЕ и владата цврсто стојат зад опоравувањето од овој шок кој што го доживуваат и граѓаните на Кочани, меѓутоа кој што го доживуваме и сите ние кои што живееме во Република Македонија. Сакам исто така да изразам огромна благодарност за општествено одговорните компании. Донираа едно возило, амбулантно возило за потребите на Општа болница Кочани. Суштината е дека овде Миле Левков, Ѓорѓија Сајковски, генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ, мислам дека и пратеник, промовира приватна донација во Кочанската болница. Ако некој се однесува некрофилски и се обидува да ќари политички поени на трагедија, тоа се ВМРО-ДПМНЕ. Затоа што во оваа ситуација тие не донираат они, па дури и сам да донираш, тоа не се промовира. Што има да бараат пратеници на ВМРО-ДПМНЕ да промовираат приватна донација? Некрофилско и забегано однесување беше и фотографирањето на премиерот со повредените во оваа страшна трагедија. Значи, од прв ден се обидувате да ќарите политички поени на трагедија. Тоа народот го гледа. ВМРО-ДПМНЕ стоело позади нив. Со што стои? Со едно возило што однесоа? Ами не го однеле ни они. Ние имаме ситуација каде што бугарски пратеник донираше повеќе пари од сите македонски пратеници во нашето собрание заедно. Прво е срамота да промовирате приватни донации. Срамота е да излагате таму пред Кочанчани и уште да се сликате па насмеани во општата болница во Кочани, на местото каде што пред две недели се случи најголемиот ужас во македонската историја. Дали вие мислите дека некого правите будала во ситуација? Дали вие мислите дека е нормално ова да го правите што го правите? Што е ова? Зошто сакате све да киднапирате? Не знам каква одлепеност од реалноста треба да имате за да го правите ова. Еве ви коментарите. Секоја чест за компаниите, тие што дошле да се сликаат треба да се срамат. А од кое својство е таа пратеникот од Кочани? Ради сликањето ли вративте назад децата што беа дојдени за преврска? Деца што биле дојдени за преврска ги вратиле за да се сликаат. Еве го коментарот. Ради сликањето ли вративте назад децата што беа дојдени за преврска? За сликање сте први, ама тоа не ви вреди повеќе, народот виде со какви пратеници има работа, сите сити мрж, бак редна, за пари ќе се продадете. Честитки за донација, само гледам дека Кочани имало пратеник што ги претставува во парламент, ама изгледа само за сликање, бил во илегала, беше две недели. Донација овие дојделе од власта да се сликат, абе срам имате ли вие? Вие дали нешто сте направиле овие 35 години, шајка рестурирале, сите сте исти, само од донации се чека. Нели ве срам да се сликате со осмех, жално да плачеме треба.